Добро вечер. Иселувањето не е ништо ново кога станува збор за Македонија. Ревизорите со алармантни бројки за одливот на мозоци. Македонија е во топ 20 држави во светот со најголема миграција во странство и во топ 5 држави во Европа, каде граѓаните и високо образованиот кадар сака да ја напушти и најверојатно никогаш повеќе да не се врати. Станува се потешко да ги задржиме квалификуваните кадри во државата. Зошто? Имаме национални стратегии и акцијски планови, но дали тие се само на хартија? Што покажува извештајот на ревизорите? Каде грешиме во пристапот кон високо образованиот кадар? Покрај социолошкиот импакт, одливот има и финансиски импликации. Што велат пресметките, колку ја чини Македонија школувањето на еден магистер или доктор на науки и колку губи државата кога тој ќе замине во странство? Како да се стави крај на одливот на мозоци, но и на иселувањето во целина? Што е клучно за луѓето да останат во Македонија или да сакаат да се вратат? Што мислат студентите, а што професорите? На овие прашања вечерва ќе дебатираме со Макси Мацевски, директор на Државниот завод за ревизија. Добро вечер. Добро вечер, Ива. Мој гостин во студиото е Радко Дуев, декан на Филозофскиот факултет. Добро вечер. Добро вечер. А гостин во студиото е Александар Ристовски, подпредседател на Универзитетското студентско собрание. Добро вечер. Ревизор Јацевски, секако ќе почнеме со вас. Извештајот беше и повод за оваа емисија. Што е заклучокот на ревизијата за одливот на мозоци во Македонија? Пред да влеземе во детали, заклучокот и има ли причина да стравуваме? Заклучокот на ревизијата во суштина е дека мерките за однос на спречување на миграцијата, а пред се на високостручниот кадар е загрижувачки и дека мерките кои што ги преземаат надлежните органи не се ефективни, не ги даваат очекуваните резултати и секако имаме причина да бидеме загрижени поради тоа што државата ја чини пари за сето тоа и во суштина имаме негативни ефекти од тие високообразовани кадри кои што заменуваат од државата. Професоре Дуев, каде грешиме кога станува збор за одлив на мозоци? Зошто ни бега кадарот? Па, има повеќе причини. Не можеме да кажеме дека тоа е една причина. Ние правевме како факултет многу истражувања на нашите студенти зошто и како зошто ја гледаат својата иднина во развиените земји и од 5 прашалници кои што беа поставени, на прво место беа условите за живот, а на последно финансиите. Или во минатото мислевме дека финансиите се клучниот фактор, но денешната младина покажува дека тие се незадоволни од системот во кој што живееме, за немањето одговорност, за немањето систем на функционирање на јавните институции, особено оние што се клучни за секој човек, образование и здравство. И се тоа генерира едно незадоволство каде што тие како млади луѓе кои што туку започнуваат со својот живот, нели како високо образован кадар, го гледаат надвор од државата. Кои беа другите? Тоест понатака ќе ве прашам кои беа другите 3. Баш ме интересира. Ристовски, вие сте во студентското собрание, истовремено сте студент, последна година ми се чини, така завршувате со студиите. Дали твоите колеги, твоите другари си заминуваат од Македонија? Тебе што е твојот план? Дали ти ќе останеш или... Па, моите колеги, многу од нив си одат, посебно тие што се од подобрите, тие што имаат големи успеси во студиите, дури не име ни прашање дали ќе останат на недобрите, тоа се исклучат само што ќе останат. И искрен да бидам, мислам дека скоро сите размислуваат на таа тема, дали да си одат, никогаш не било сигурно дека ќе седат. Мислам дека треба, окей, да се одсели некој или така, можеби не се пронашол и гледа во странство, но кај нас случајот е, нели, на масовно и сметам дека тоа е прилично голем проблем, не е дека се 2-3, туку се може и пола, да кажам. Ти беше на Финки. Да, така. Се согласуваш со анкетата што има направено, што е направена на Филозофски факултет? Па, финансиите не се клучни според анкетата. Финансиите сметам дека не може да се каже едното или другото според мене. Мислам дека и двете имаат улога. Едното е и каква енергија имате на факултетот, каков мајндсет е на англиски малку се изразам. Но мислам дека и финансиите се многу битни, бидејќи барем кај нас на Финки, доколку не е на професор или асистент или демонстратор, уште од мали години го земеш некој,
ако не му даваш доволно финанси, зошто тој би останал кога може 3 пати повеќе во индустрија, као тоа исто така игра улога. Ако немаш за основни потреби, еве пример, не само за финки, на правен факултет кога што знам, не се ни плаќаат дел од демонстраторите, што ако немаш пари да живееш, нема како и зошто би работел. Не е никаков инцентив. Професоре, дали кадарот, еве зборувавме за студентите, дали ваши колеги, еве зборуваме за асистенти, демонстратори, професори, дали ваши колеги исто така ја напуштаат државата, одат да работат во странство? Да. Не навлегувам што ќе работат, него само одат. Да, се случува и дел од колегите кои што беа вработени на единиците на Универзитетот Кирил Методи, не можам да зборувам за другите универзитети јавни, да ја напуштаат државата, особено од техничките науки. Некои од нив го напушта образованието и преминува во приватни компании, а други пак ја напушта исто така земјата вработувајќи се во развиените земји во приватни компании, заради не само, како да кажам, може студентите го гледаат тоа како финанси и се, но имам повеќе мотиви. Например, имав еден случај каде што заради проблемите со дете со посебни потреби, мојот пријател се пресели во Австрија, сметајќи дека тамо не го одеде ќе подобри услови. Да кажеме, во информатичка технологија тие може да работат и од дома за странски компании и добиваат исти големи суми, но зборуваме за високообразовниот кадар, оној што е наставен кадар, кои делумно во минатите години, бидејќи платите во високото образование беа долго време во стагнација, сега со оние протести успеавме преку синдикатот малку да ги подобриме условите, но сепак останува, пак ќе се вратам на условите за работа. Значи, за еден високообразовен човек кој што сака да занимава за наука, со наука, значи не е само финансиите, туку треба да има услови, лаборатории, инфраструктура, научна достапност за да може да се развива, и затоа многу лесно најквалитетните кадри не ги преземаат во странство. Јас би надоврзал и на извештајот на ревизијата. Ние сето тоа го знаевме, само сега убаво имаме и финански показатели дека всушност клучниот проблем се условите. Значи, под услови не подразбираме, да кажеме, само финанси. Туку зборуваме целокупниот наш систем на живење. Научно-истражувачка дејност, јасно. Да, не само научно-истражувачка, да туку и обезбедување, нели, банкарски систем, стамбен просторија, услови за истражување. Комплетно е што оно означува живот за еден човек, не само во високото образование. Можете да им парирате евентуално на понудите што стигаат на вашите колеги? Па ние не можеме да им парираме, ни приближно. Не можеме да им парираме, бидејќи условите кои што се во развиените земји секој многу подобри од нашите, и тука е нашиот најголем хендикап. Одиме сега со првиот блок на реклами и потоа малку детално да го анализираме извештајот на Државниот завод за ревизија со директорот на ревизија господин Тацевски. Господин Нацевски, во извештајот што е овде пред мене, стои дека годишно мигрираат, ангажираниот експерт, вели дека годишно мигрираат по 2500 високо образовани кадри. На што го темели овој податок? Кој експертот ако може да го дознае јавноста? Бидејќи од друга страна па за Државен завод за статистика вели дека се 719 во период од 7 години. Дали е разликата во методологијата? Што ќе ми кажете за овие бројки? Видете, секако дека е познат авторот на истражувањето. Тоа е почитуваниот професор доктор Александар Нумовски од економскиот факултет, каде што беше ангажиран од страна на Државниот завод за ревизија, и тој направи две анализи: колкав е опортунетиот трошок во однос на потенцијалниот раст на бруто домашниот производ и колку ја чини државата миграцијата на високо ниво кое што заминува од државата. Ако имате анализата од Светска банка, издадена во 2020 година, каде што кажува 40% од високообразованите кадри од нашата држава заминуваат во високоразвиените држави, секако дека податоци од Државниот завод за статистика кажуваат дека годишно во суштина заминуваат по 90 високообразовани кадри.
Меѓутоа, знаете како одат податоците во Државниот завод статистика, тоа значи ако поднесете податоци, статистиката ќе ги обработи. Да, ако не ги поднесете. Меѓутоа, ако не ги поднесете, тоа воопшто значи нема да имаме. Свесни сме на високиот број на граѓани кои што заминуваат од нашата држава, меѓутоа, согласно законските одредби, треба да го промени статусот на живење и така натаму, меѓутоа голем број од граѓаните не го прават. За да бидеме точни и веродостојни податоци, приближно, бидејќи секое истражување има плюс-минус одстапување во своите истражувања согласно методолошкиот пристап, користени се податоци од меѓународни институции кои што детално наведени во самата методологија на истражувањето и во суштина професорот кажува дека точната и приближната бројка на иселување во суштина годишно изнесува околу 2500 високообразовани кадри кои што напуштаат нашата држава и направени се пресметки колку ја чини државата она што значи како изгубен бруто домашен производ и колку ја чини државата она што значи вложени средства во едукација на таквите високообразовани кадри. Пред да стигнеме до сумата што ја губи државата, откако више ја вложила во овие кадри, ме интересира, ви изненадуваат овие бројки, реални се, очекувани? Па не изненадуваат, да бидеме искрени. Јас, како што е наведено во извештајот, ние направивме многу стратегии, многу акциони планови, кои што не се базираат, например, на реална статистика, која што ни е достапна од Државниот завод за статистика. Јас само ќе дадам еден пример, да кажеме каде е проблемот, значи во оваа година имаме 15.006 матуранти, значи ги нема обработено запишани, но не и колку завршиле. Ако се вратиме кога почнаме прво одделение во 2011-2012, се запише 20.488 ученици. Значи недостасуваат 6.000 ученици. Сега 6.480. Да, значи 6.000 ученици недостасуваат. Сега може би некој да не продолжи во средно образование, но проблемот нели е задолжително средно образование. Тука се познава тој проблем. Но сметам дека најголем дел од тие деца се мигрирани заедно со своите родители. Така што и убаво и овој показател дека било каква стратегија што треба да се прави да се спречи овој проблем, мора да се тргне од вистински податоци, еве и ова е полезно, од другите заводи за статистика, за да знаеме, да кажеме, со точни податоци што да се преземе и како да се направи некој подобар акционен план. Имавте направена анкета, кои беа другите? Рековте дека едно беше стабилност, а едно беше... Значи беа услови, високо образование, здравствени причини, финанси. Зошто кажувам повеќе начини се, значи не заминуваат високообразованите кадри само за да работат. Некои од нив во светот сега е борба за таленти, така што многу од нив аплицираат на разни универзитети за постдипломски и докторски студии и тие сами добиваат школарини за да магистрираат, докторираат на странски универзитети. Значи не е само за работа, туку е повеќе начини, некои од нив, како што спомнавте, здравствени причини, но не беше голема разлика, да морам да кажам, да финанси не беше, например, 2:1, но ако да кажеме финанси беше 27%, условите беа 20% и другите беа намалени од тој сооднос. Ристовски, дали сметате дека пазарот на труд диктира миграција на одливот на мозоци? Па, секако дека има влијание, тоа може да го очекуваме, ама мислам дека не е само пазарот на труд, мислам дека има и многу други. Мислам, генерално функционирањето во град Скопје или во Македонија за транспортот, здравството, сите тие работи, начинот на однесување, нели, као може, мислам, не може да се сведе се на дали имаме добра работа или дали образованието. Мислам дека сите фактори кои ќе се земат на едно место му влијаат на младиот човек, кој што колку по-нови генерации доаѓаат, толку посвесни се според мене за можностите во странство, бидејќи сега постои интернет, фала Богу, и може да видат како живеат преку интернет и слично. Разговараме со студенти без да отидеме во Словенија или во Шпанија и општо. Може едно да помогне. Слободно. Видете, кога зборувам, апсолутно се согласам со професорот и со господинот во кој што кажуваме дека генерално треба да ги гледаме работите, бидејќи во суштина условите за живот се многу битни за еден млад човек.
Значи треба да анализираме што тој добива во делот она што значи самото обкружување, во делот она што значи сообраќај, пристапност до одредени услуги, квалитетот на јавните услуги, квалитетот на здравствените услуги и од друга страна вреднувањето на трудот. Ако и погледнете ревизорските извештаи кои што Државниот завод за ревизија ги има репродуцирано во делот она што значи ефективност на мерките, да речеме за магнетна резонанса, квалитетот на здравствените услуги во јавните здравствени установи и така натаму, изградбата на клиничката болница во Штип, изградбата на клиничкиот центар во Скопје, изградбата на болницата во Кичево и така натаму, ќе видим дека тоа се споменици по 10 години кои што во суштина нема никаков резултат. Се до тоа укажува дека во суштина немаме стратегија ниту за давање на квалитетна здравствена услуга на граѓаните. Еден млад човек сигурно дека сака квалитетна здравствена услуга, сака вреднување на трудот. Што направивме ние во последните години со системот на вреднување на трудот на вработените? Една класична рамноловка. Земете на пример раководителот на секторот во Министерството за финансии има подеднаква плата со раководителот на секторот во град Скопје. Раководителот на град Скопје има иста плата со раководителот на секторот во Пласница. Дали е тој во ред и дали може да кажеме да, овој систем на вреднување на трудот делува стимулирачки и делува да го задржиме. Земете ги сега господинот рече дека е на Фенки, Ристовски, на Фенки. Земете да видите, направете анализа колку можеме да ги задржиме луѓето од IT секторот во јавниот сектор. Не можете вие вработен во IT секторот да го вреднувате со останатиот вработен. Имаме кадри кои што се дефицитарни и мора да размислуваме за пропишување на политики и наградување на тие вработени за да може да конкурираме на останатиот сектор. Самиот пазар на труд, како што рековте, диктира услови во кои што луѓето од јавниот сектор најквалитетните луѓе веќе заминуваат од јавниот сектор, одат во приватниот сектор, а денес зборуваме за одливот во странство. Ако може само да додадам за тој проблем, тука е веќе тој систем на вредности, кога зборуваме за услови, значи стана збор за систем на вредности и стана збор за вреднување на знаењето и високото образование. Значи вие сега ако аплицирате на конкурс во нашата држава со просек 8,5 од УКИМ, со 10 просек од приватните универзитети или под некој друг универзитет, разбирате? Јасно е. Значи не се вреднува знаењето, немаме систем на квалитет востановено во самото издавање на дипломи и тоа е уште една причина што јас во разговор со моите студенти секогаш го напоменуваат што значи знаењето и што значи ако јас имам 9 просек, кога се знае како луѓето се вработуваат. Еве, сега да отидам на филозофски факултет, таму студирав катедра историја. Што е различно од пред 20 на години? На катедрата, еве кажете, има ли, не знам, таму имаше библиотека, дали сега е дигитализирана или е иста? Кои се условите, дали... Па да кажам дека ние наистина се потрудивме изминатите години да биде достапно, да направиме една научна инфраструктура. Ние патиме од недостаток на капитални инвестиции, бидејќи имаме стари згради, а немаме доволно средства заради грешниот систем на финансирање на високото образование да сами ги обновиме сите тие згради кои се стари повеќе од половина век. Но од друга страна, ние успеваме да ги пратиме светските трендови, значи достап на нашите студенти цела светска научна литература преку датабазите, плаќаме за JSTOR, Oxford и Cambridge Journal, имаме Ерепозиториум наука, имаме дигитализирано сите списанија, па и оние најстари списанија од област на историјата. Но проблемот е што со девалвацијата образованието, хуманистичките науки и професијата наставник стана девалвирана. Така што падот на број на студенти, вие кои студиравте сигурно имаше многу поголем интерес за историја, се намали во голема мера, токму затоа што статусот на наставникот и платите во високото образование са некакво многу ниско ниво. Пред да разговараме за финансискиот импакт, само сакам да го прашам господинот Ристовски, колку ви е вам битно условите на факултет, колку ви значи да е модерна зградата, да има пристојни услови, да има се тоа што на крајот на денот ми кажавте, го гледате кога разговарате со вашите колеги. Колку ви е на вам тоа? Колку ви е вам тоа битно? Ако кажам дека не е битно, ќе ги изложам сите у просторијава. Мислам дека е едно од најбитните работи, бидејќи ти колку и да кажеме
во лоша состојба, не знам, со другари и општо животот, транспортот и се тоа, ти највеќе време посветуваш на крај на денот во, нели, таму каде што учиш на факултет, учиме по 12 сати на ден, не е лесно уопште да си студент и сметам дека е многу битно и како пример е на Финки, нашата зграда е далеко од изградена више со години и тоа им влијае на студентите. Сега, вака на лист хартија кој го стават луѓе ќе кажат па добро Финки се снаоѓаат, можат и онлайн некој час да одржат и да, тоа е се окей вака, ама на крај на денот ти да не си имаш, да не си кажам, со студенти од странство ќе правам муавет и кога ќе им кажам имаме толку и толку студенти кај вие факултетот, нигде. Мислам, тоа ни делува психички на крај на ден, не можам да си влезам, да си имам нормална просторија, да кажам ова ми било домот или слично и тоа има импакт на младите. Влијае. Да. Господин Ристовски, се извинувам, Ацевски, гледајќи го извештајот, има многу интересен и битен детал дека покрај тоа што ние го губиме кадарот што треба да ги учи идните генерации, да ги образува идните генерации или да ја движи државата напред, да биде моторот напред, значи го високо образовниот, државата губи многу пари, има финансиски импакт. Што вели вашиот ревизорски извештај во детали? Колку пари губи државата и како? Едно појаснување од самото истражување, самата методологија на истражување истакнува повеќе негативни ефекти или повеќе ефекти кои што се однесуваат на одливот на високо образованите кадри. Прво и пред се трошоците за образование на населениците. Значи државата дава средства за образование на тие кадри. Ефекторот на трудот, заменување на квалификувани работници може да се создаде недостиг во одредени индустрии, негативно да влие на продуктивноста и потенцијално да го забави економскиот раст. Ефект на плати. Одливот на работна сила во суштина предизвика и помало маса на плати кои што треба да ги земат тие вработени. Потоа ефект на агрегатна поборувачка, оно што значи одливот на тие луѓе во суштина доколку биле тука би земале плата и би се појавиле на поборувачката на пазарот. Според истражувањето, 1 денар плата се дели на 0,60 за потрошувачка и 0,40 денари за штедење. Потоа имаме фискален ефект, намалување на работно способното население во суштина предизвика и ефекти во делот на даноци и придонеси. Потоа другите ефекти кои изборуваме во социјалната и демографската неравнотежа и така натаму, ќе дојдеме до заклучокот дека вкупниот негативен ефект од она што е пресметено од нашиот експерт, зашто изразувам посебна благодарност, вкупната економска забуга во денари, во бруто домашниот производ изнесува 31 милиарда 591 милион или изразено во евра тоа е 512 милиона евра. Годишно. Доколку земеме и цената на чинење на образованието за овие лица што се иселени, а тоа изнесува некаде 316 милиона евра, тоа значи дека државата годишно губи некаде околу 828 милиона евра, или според неговите истражувања се претпоставува дека ваквиот ефект изнесува над 1 милиарда евра дека ја чини државата одливот на високообразованите кадри. Колку чини образованието? Знам дека има ставка, еве вие кажете колку чинеше основно образование, средно, за да им биде на гледачите за нијанса појасно, дека бидејќи 300 милиони евра, само да кажеме дека 300 милиони евра чини образованието е малце голема бројка. Сега ќе ви кажам. Вака. Вкупниот трошок за завршено основно образование во државата изнесува 454.024 денари по лице. Вкупниот трошок за завршено средно образование изнесува 789.413 денари или вкупниот трошок за завршено високо образование изнесува 1.056.000 денари. Тоа е над 15.000 евра. Добро. За жал. Од таму се бројките. Точно така. Ако губиме по 1 милиарда, што треба да се смени тогаш веднаш? Па јас мислам дека не треба многу филозофија. Сите овие причини што професорот ги наведе, сите овие причини што господинот Ристо ги наведува, треба да ги анализираме, да се дизајнираат соодветни политики и мерки за задржување на луѓето.
Значи треба да создадеме соодветни услови, треба да обезбедиме соодветно вреднување на трудот и почитување на талентите и високообразованите кадри. Не можеме да се однесуваме бирократски. Погледнете нашата јавна администрација со одредени исклучоци, меѓутоа и јас како граѓанин, без разлика што сум главен државен ревизор, се соочувам со една таква јавна бирократија во која што за било основна работа која треба да обезбедиш одреден услуга во јавната администрација, се соочуваш со бирократија во која што треба да завртиш телефон за да обезбедиш одредена услуга, што е против моето мислење дека за секоја услуга треба да бараш помош од пријател. За жал. Функционира за жал. Професоре Дуев, дали сте запознаени дали имаме национална стратегија или не? Па, она што некојаш 2013 нешто се воспостави, јас морам да кажам дека од она внимателно го прочитав ревизорскиот извештај, има една убава реченица: не е воспоставен функционален систем за следење и управување интелектуалната емиграција во Република Северна Македонија. Јас постојано зборувам, некако ние уште не може да го сватиме тоа дека буџетот не се странски пари, буџетот се народни пари. Ние сме данъчно врзници и нашите пари се таму и ги доверуваме на некој, нели, за време на демократски избори, во демократијата нормално обично сите сме за финансии, он е чуварот на касата. Да ги располага. Сега, ние со години имаме агенција за иселеништво. Имаме безброј агенции кои што ги на некој начин трошат тие народни пари. Така што, значи, реално ние имаме институции кои што треба да ги следат сите тие работи кои забележа како недостаток, а ги немаме. Тогаш зошто народните пари се трошат на таквите институции? Ме разбирате што е целта на тоа. Така што сите овие стратегии биле платени. Така, тие се платени повторно дали од меѓународни институции кои што се заеми кредити и повторно платени од тие народни пари. И што е најголемиот проблем, кај нас немаме никаква одговорност. Така, поминало, потрошено, резултатите ги нема, тука е констатирано исто. И сакам да кажам, пак ќе поставам прашањето зошто служат овие агенции, кои што на некој начин ги трошат нашите данъчни пари. Агенција за иселеништво отвори в сајтот и има стварно истакнати иселеници. Тоа е тоа. Ништо повеќе, ништо помалку. Ни контакт, ништо е сработено. Ристовски, кажете ми, ги прашува ли некој нешто, некогаш студентите кога станува збор за креирање политики, стратегии, акцијски планови? Еве, вие сте во студентското собрание, легитимно тело, да бидам искрен, репрезентативно тело. Во последно време, барем од кога сум јас, во споредба со пред нас, слухот се прилично се зголемува. Сега што е проблемот е ќе седнеме на маса, ќе не слушнат, ама имплементацијата е место така што се граничи се што сме кажали. За ова имам баш интересен момент, кај што како искуство морам искрено да го споделам, бидејќи ние со министерот за образование, тој секако нормално не викна, имавме разговори и да кажам, можам да кажам дека пола од работите што ги побаравме, ни ги оствари како комуникација зголемана за стипендиите, да видиме што, како и зошто. Но имавме ситуација кога министерот за образование ни кажа да одиме кај министерот за економија и сега тој ни кажа, мислам на министерот Бектеши беше, мислам дека за економијата, да, на 31 август 2023 има кажана трибина на тема ЕУ за македонската економија. Кажа се осврна на придобивките на членство во Европската унија за младите и како ќе ни помогнат и се тоа. Потоа во 2024 јануари, значи ние бевме повикани од нивна страна за правење мерката ваучери за поддршка на домашен туризам од Министерство за економија. Првин била наменета за работници со ниски приходи. Добро. И ние бевме известени како таа би била пренамената за студенти. И ние тука бевме повикани за фидбек да им дадеме, да им, нели, ова е слухот, тука е моментот. И ние правевме, знаете, вечери, изгубивме недели, кај што да, знаете, да биде секако што треба регуларно, им кажуваме, сметаме дека ова е правилниот начин. Што се случи? И на 9.2 тие ни кажа да излегува одма после состанокот и рекоа супер се, знаете, ќе бидат за студентите, изјави. И после еден месец, февруари 9,
Ние во ректоратот НУКИМ работевме константно и отвараме вести. Министерството за економија годинава ќе додели 3500 вучари во вредност од 18.000 денари за домашни туристички капацитети за работници. Без да бидеме никако и знаете, го чита, не добивме ни контакт, ни што се случило, јас бев во шок. Мислам, сте креирале политики, само што не... Да, и само што до таму заврши. Не ги отвориле. И не бевме известени ништо понатаму. За сите тие политики треба да има визија. Треба. Во креирањето на политиките, антикризните мерки, имав можности да учествувам, да дадам совет за одредени антикризни мерки. Во едно од тие антикризни мерки беше и намалувањето на додатокот за оброкот на студентите. Мојот став беше дека во суштина не треба да се задева тој недоместок и во суштина не беше послушан мојот став. И што се случи? Погрешната визија и погрешното антиципирање на таквите политики предизвика побуна на студентите по 3 месеци и интервентно носење на измени и дополнување на Законот за високо образование и наместо намалување на таквиот наместок за оброкот, зголемување за соодветно ниво. Ацевски имаме резолуција за миграциона политика 2021-2025. Претходно имавме 3 до 2020. Во извештајот на ревизорите стои, цитирам, креиран е сеопфатен стратешки документ за управување со миграцијска политика, но нема мониторинг на имплементација на мерките и активностите. Дали ова треба да го сватиме како имаме се на хартија, никој не знае, не ни следи колку е направено, како и зошто и на кој начин? Знаете што, тоа ме потсетува како секој стратешки документ, си да се кажуваме да, имаме стратегија, имаме се тоа, меѓутоа никој не се осврнува на степенот на имплементација на мерките и активностите. Да го кажам примерот во Државниот завод за ревизија имаме повеќе стратешки документи. За секој стратешки документ имаме назначено лице кое што е задолжено на секои 6 месеци по стратешки активности и стратешки цели да известува што е преземен. Земајќи стратегијата за комуникација на Државниот завод за ревизија во преходниот период, можам да кажам дека 85% е имплементирана и 25% се однесува само на активности кои нешто не зависат од Државниот завод за ревизија, односно друг надлежен орган. Што се однесува до ова резолуција, во суштина може да прочитате во самиот ревизорски извештај, се предвидува формирање на одредена проектна група, меѓутоа за жал не е формирана. За степенот на Министерството за образование. Во рамките на Министерството за образование и за жал се до тоа повеќе личи пишане активности на хартија отколку она што значи практична имплементација. Професоре Дуев, Министерството за образование по дефолт би требало да биде креатор на политиките во образованието и се понатаму што ќе иде и основно, и средно, и високо. Сега сакам, кога се креираат политики, особено во образованието, од тоа што е, се гледа што е потребно на пазарот, што се развива, што е дефицитарно, неколку пати спомнавме дека дефицитарното е клучно. Дали е така кај нас? Еве, конкретно на филозофскиот факултет. Иако зборуваме за... Да, јас морам да кажам дека, видите, ние немаме политики и стратегии, самиот показател, ние ги пратиме податоци кои што еве и во извештајот на ревизијата се утврдени. Значи, вие имате 10.000 студенти, а распишани 23.000 слободни места. Значи, тоа ви покажа дека нема никаква стратегија, ниту па никакво пратење на пазарот на трудот. Од друга страна, со миграцијата, едно време ние зборувавме за потреба од инженери, технички кадар, за развој. Но што ни се случува сега, гледате, со оваа масовна миграција, ние останавме без наставници за биологија и хемија. Сега сме далеко од подборувачката за инженери, кога веќе почна да се руши образовниот систем. Значи, де факто, ние мора да работиме на тие услови, а особено да зборуваме за студентскиот стандард. Значи, јас многу пати ние на Филозофскиот факултет организиравме неколку трибини заедно со Фондот за население на Обединетите нации и демографските предизвици на современото македонско општество и одржливиот развој. Потоа правевме трибини за младите и менталното здравје, се со цел малку да го свртиме фокусот на политика од пензионерите, немам ништо нели против, се, но малку да се загрижиме за младите кои што масовно заминуваат. Потоа направивме и програма за младинска работа, нешто што имавме во Југославија, па сега поради Европска унија мора да ги вратиме како во закон мора да има младински работници, но за жал младинските домови и пионерски домови се приватизирани, па немаме каде.
Направивме и 17 ноември светски ден на студентите, каде што подпишавме заложба со тогашниот премиер министри, дека 17 ноември ќе биде секој ден ќе одбележуваме и ама тоа да биде што недостасува, една еволуација. Што направивме измината година за ова што го ветивме, нели, бидејќи срамота е само да ветуваме и потоа студентите прашаат добро. Гледате, ние немаме, значи нашиот закон, кога ќе погледнете законот за студентски стандард, се опфаќа само домовите. Регулација. Ако и погледнете регионалните стандарди и децата што ни бегаат во Словенија, значи таму имате студентски сервис, каде што за време на студирањето самиот факултет универзитет му наоѓа на студентот работа за да си ги покрие трошоците, значи да не биде зависен додека студира, да си ги покрие трошоците за студирање, па подоцна да продолжи ако е квалитетен со приемни испити на втори и трети циклус. Потоа имаме во Србија имате студентски кредит, помош за студентите, па да не зборам за превоз на студенти со посебни потреби, школарини за талентирани спортисти. Ние, освен овој оброк што го спомнавме како спорен, ние воопшто не работевме на тој студентски стандард. Например, една Бугарија за делот на студентите, сите ресторани, сите објекти и дуќани, 50% е попуст за сите студенти. Значи, ние воопшто во изминатите години први не се грижевме за овие млади, на страна овие стратегии што не функционираат, но ние ништо не правевме за да им покажеме, да им дадеме некоја иднина на овие млади луѓе дека и тука тие може убаво да живеат и дека тие тука може да заработуваат, а од друга страна околу вашето прашање што да кажам? 20.000 слободни места, 10.000 студенти. Тоа е нотирано и во извештајот дека 10 години наназад се распишува конкурс за 21.000, а се запишува 27, сега е 23, 27.000 беше, без приватните. Да, без приватните. Не зборуваме за приватните, само на државните. А се запишува 10.000. Очигледно од МОН или не погледнале или не изброиле добро. Зборуваме сега за националната стратегија, која што истече 2020, нова нема. Значи не е направена. Зошто тоа во МОН треба да кажат? Колку документи побаравте од МОН, колку добивте и што е заклучокот околу националната стратегија во вашиот ревизорски извештај? Добро, видете, ние сега не можам како бројка да кажам колку документи побаравме, меѓутоа за секоја стратешка активност и за секоја активност која што е пропишана во самата стратегија која што се однесува 2013-2020 година, побарани се повеќе документи од самиот начин на формулирање на стратегијата, учество на засегнатите страни, но и мониторингот и она што значи следење на имплементацијата. За жал, активностите се нотирани во самиот конечен ревизорски извештај, нотирани се и степенот на реализирање на одредени активности. За жал, активностите не задоволуваат, не се направени целосен мониторинг на самата стратегија и за жал од 2020 година како држава немаме друга стратегија која што би се грижало за задржување на високообразовниот кадар, освен ова резолуција која што спомнува. Меѓутоа, факт е дека во суштина не преземеме тоа што треба да преземеме. Ако земете да го анализирате утврдените состави, ако земете да ги анализирате утврдените состави во делот на останатиот конечен ревизорски извештај на успешност на темата ефикасност на мерките, политиките и проектите за исполнување стоите во кои функционираат државните студентски домови во нашата држава и развојот на студентскиот стандард, може да забележите дека ние во ова време сега разговараме дека студентите немаат пристап до интернет, немаат топла вода, условите за сместување се катастрофални и тогаш ги бркаме со сила. Значи, да заклучиме дека ги бркаме со сила. Немаме причина да постуваме кои се причините поради тоа што нашите студенти заминуваат во странство. Дали во ова време треба да расправаме за отсутство на интернет, кога сите дома имаме... Тоа се елементарни работи, да, и за студентите, па и за професорите исто. Кој како стигне се снаоѓа. Или за факултет без града. Да, или факултет без града. Од 19 мерки во таа стратегија 6 се реализирани, 4 не се реализирани, 9 се делумно реализирани. Рековте нема работна група. Колку може да биде успешна тогаш таа стратегија? Ако имаме 9 делумно, 6 реализирани, 4 не реализирани за 7 години. Видете, жалостно, но што да правиме?
Тоа Точно. не е обврска на Државниот завод за ревизија. Обврска е на надлежните органи, на надлежното министерство и на владата, кои што се Но, актери во секако. целата ова состојба. Меѓутоа, ние во суштина се потрудивме да ги презентираме утврдените состојби. Да, што не се Не знам баш дали ова е. може да се забележи камерата. На страна 21 од конечниот ревизорски извештај ги дава точно степенот на преземените мерки и сите оние активности за реализираните или делово Да, реализираните нереализираните мерки. Верувам дека новите актери во политиката и надлежните органи ќе преземат соодветни мерки за ублажување на ваквата состојба и колку толку намалување на бројот на високообразовани кадри кои заминуваат од нашата држава, бидејќи во суштина последиците ќе бидат катастрофални по нашата. Ќе ја прочитам тоа што каже и професорот Дуев. База на податоци достапа преку интернет на македонските високообразовани лица кои живеат и работат во странство, во меѓународни или локални компании, универзитетски центри, индустријски лаборатории и меѓународни организации. Тоа го немаме. Тоа почнавме сега со LinkedIn ние како филозофски факултет, но за жал во минатото Не е тоа државна се мерка. Да, но може Ваша иницијатива. може да се направи агенцијата, тоа многу лесно може да се направи, само треба да се потрудат бидејќи пријавувањето на тие лица со степен на завршување на времето кога нашите универзитети немале такви профили, секој како стигнал го правел и ама може да се реши. Не, знаете што е, професоре, што да, они ќе влезат во оваа датабаза, но дали сега кога заминале од државата се пријавиле дека заминуваат, дека Ама ќе се јас мислам задржат? тоа е многу лесно. Ние имаме два софтвера, матична евиденција, имаме гранична евиденција, така што тие софтвери ако се спојат многу лесно, затоа велам јас дека тие стратегии мора да се на реални и вистински факти да се прават. А тоа ако се сака, мислам дека може да се добие. Она што е, да, имаме одлив секако, но имаме и наши студенти, брилијантни мозоци, што одат во странство да студираат и добиваат стипендија. Но и тука во извештајот, при стипендирањето на македонските студенти во странство, Заводот за ревизија најде пропусти. Што стипендира државата? Кого знаеме? Дали имаме приоритетни полиња, дали имаме приоритетни дејности приоритетни науки кои ще се финансираат или пак се стипендира без никаква стратегија и контролни механизми. За жал, Ова тешко беше. За жал, во конечниот ревизорски извештај кажува дека утврдувањето на областите кои што ќе бидат предмет на стипендирање се утврдува со заклучок на влада и се финансираат стипендии кои што во суштина ги има во нашата држава. Се поставува прашањето која е целесходноста на стипендирање на наши студенти на други универзитети во светот каде што имаме такви факултети од областа на државно ниво. Според ревизорскиот извештај во текот на 2022 година на првите 100 универзитети во светот за 111 стипендии државата исплатила 188 милиона 361 денари или околу 3 милиони евра. Сега направете пресметка колку се тоа чини државата и колку од тие луѓе кои што сме ги финансирале сме ги обезбедиле назад да се вратат, бидејќи во суштина државата се обврзува да ги вработи. Еве, пред 2 години имавме еден заклучок на влада во која што како институција од јавниот сектор имавме врска да имаше листа од некаде од 250 студенти кои што стоја на располагање да бидат вработени во јавниот сектор, меѓутоа за жал и кога сакате да помогнете, укажав дека таквиот заклучок не е операбилен, бидејќи немаше констатација дали треба да преземеме согласност од надлежните министерства, треба да се изврши проширување на финансискиот план и така натаму. Се обратив на неколку министерства, за жал, на крајот тоа беше само заклучок на хартија, неговата имплементација остана никаква. Многу заклучоци на хартија. Ристовски, кој е вашето искуство? Што се случува со колеги, ваши колеги, што заминале во странство, биле стипендирани, значи заминале да се дооформат како високообразовани лица? Обично тие што одат во странство знаеме дека не се враќаат назад. Но они се обврзани, тие се обврзани доколку ги добиваат стипендија државна, дека мора да се вратат. Да, мислам, за жал тоа не е случајот за поголемиот дел, не е нормално дека има и
дел што се враќаат и мислам дека тоа е, како што знам јас и како што имам прочитано е, дека доколку не најде во својата област или преферираната област работа, дека има право да остане и да продолжи да работи во државата во која што студира во странство. Така што со тоа во теорија е многу добра стратегија, во пракса е прелошо изведена и сметам дека треба има две опции, или да се подобри начинот во техничкиот аспект, или едноставно да се намали и да се префрлат тие средства во стипендиите на луѓето и студентите што едноставно остануваат и стварно им се потребни тие средства за нормален живот, а да не збориме за тоа што одлучиле да останат и да се трудат да го подобрат. Со цел нели после тие 4 години може би ќе си кажат јас добив нешто од државата, па сега ќе сакам да останам. Професоре Дуев, има и колеги ваши. И самите кажавте што идат надвор да се дооформат. Што е со нивното искуство собрано надвор? Мислам, дали се враќаат назад или искуството што го користа, што го собрале надвор, ќе остане за надвор? Или кога се вратиле, дали има разлика во дали сме испратиле човек не вратиле генијалец? Јас како декан потпишав многу такви усовршувања од разни програми од амбасадите на Соединетите американски држави, германската дата, така натака. Она што е заклучно моите колеги дека сушност е поучно, бидејќи во високото образование мобилноста е клучна. Значи, професорот ако остане само во својата земја, тој не може да биде ни добар научник. Размената на знаењето е клучна. Но дека констатација на нашите колеги дека не се нешто они повеќе паметни од нас и дека повеќе може да не научат, но дека имаат фантастични услови за работа и дека се што им е потребно за научна и наставна работа им е обезбедено и го имаат, и дори имаат фондови за научни проекти, фондови за патувања, што кај нас тоа е некако тежното со ние скромни наши средства колку можеме ги помагаме нашите колеги, а таков фонд не постои во нашата држава. Но сакам да кажам дека она што сите го потврдуваат е на секој универзитет стои scholarship стипендија. Значи клучно нешто е што секој универзитет има политика, зависи која држава, за стипендирање на талентирани студенти. Порано тоа беше локално на ниво на земја, но затоа што цела Европа соочува со демографски минус, значи со пад на наталитетот, а тие веќе го проширија, тоа што случува во Словенија, Германија, па и Словачка сега почна да нуди, на и југоисточна Европа. Така што сите се борат да привлечат таленти. А сега ние обратно имаме извештај кај што ние ги пуштаме да заменат. И што е клучниот проблем со стипендирањето на 101 универзитети? Тоа е според истражувањата на нашите колеги околу 80% од буџетот за наука на јавните универзитети во Македонија. И сега имаме едно прашање. Доколку стипендијата подразбира дека ви имате интерес, таленто да го школуваат. И нашите студенти, имам сега еден пријател во Мелбурн, Австралија, кој што го стипендира австриската влада, таа не мисли да го врати ако таа плаќа, таа мисли да го задржи, бидејќи во него гледа квалитет. А ние од друга страна, еве, како што соопшти и како што кажа и мојот колега, значи, нема такво работно место. Чекајте, 200.000 евра. Државата инвестирала во тој студент и државата не се грижи. Стипендирањето значи приоритет и цел. Што, како што е напоменато, што мене ми треба во моментот во државата? Да, ќе инвестирам, ќе стипендирам квалитетни, но не секој. И на крајот, јас мора на тој студент да му обезбедам работа. Која е целта да инвестирам во него, а да не го вработам, нели? Сега проблемот е дали е вистинската процена, дали е тој студент што треба да добие стипендија или не е, тоа е веќе системско прашање. Тука одиме со вториот блок реклами, па потоа повторно се враќаме во студио. Професоре Дуев, едно од тоа што го зборевме беше и дека нема доволно информации студентите и идните студенти, кои професии се дефицитарни, каде е сега, што е поисплатливо или подобро да студира, секако ако има интерес. Имаме ли ние
треба да постојат и центри за кариера за студентите. Дали имаме на философски факултет? Да, имаме центри, да. И университетот има центар за кариера. Главно преку тие центри, видите, тие центри не може да функционираат. Јас ќе кажам, само први да напоменам, уште немаме конкурс Добро. објавен. Имаме техничка влада, сметам дека и таа техничка влада треба да го објави конкурсот за уписи за новата академска година. Ние немаме конкурс се уште. Така што не ни знаат студентите сега што, како, кои се активни студиски програми. Но да се вратиме на ова ваше... Не, ова е битно што го кажавте. На ова ваше прашање, што е проблемот? Знаете, во развиените земји високото образование е дел од тој систем заедница, држава и високо образование. Значи, тие се споеви. А кај нас некако се заврте приказата бизнис сектор, ама бизнис секторот не може ние да добиеме инженер за една година, значи потребно е 24 години, треба основно, средно, градинка и така натака, за да може да добиеме еден таков профил. А што е проблем? Што нашите компании за време на безвизен режим, кога дава мали плати, тие никогаш не проявува некој интерес за инвестиција во високото образование, како што е високото ова. Сега јас постојано имаме понуди од ТХОМ, нели, даваат за волонтирање, потоа доаѓаат овие од големите молови, банките бараат квалитетни кадри, но да ги плаќаат по законот за волонтери 9000 денари. И јас им велам, чекајте, нашиот центар за кариера сака да ве ангажира вас, но како да бидеме конкурентни на Хрватска кој им дава 1200 евра и во Германија Work and Travel 1400 евра. Значи, нашиот центар кариера не заживеа затоа што први нашите компании не се свесни дека тие треба да инвестираат нешто, како по пример, еве, можев да го видам тоа во Израел, каде што совршено функционира, да не збројам во развиените земји, каде што големите компании инвестираат во високото образование, кај нас се ретки примери, нешто ќе видам по големи компании кои што инвестираат, па ако сака таков кадар, тој инвестира во лаборатории и така натаму. Така што центарот за кариера можеби повеќе ќе заживее, да кажеме, на техничките факултети, еве го имаме и Инофеит и така натака, е тешко додека самите компании не го сватат, сите тие компании не сватат дека без човечки ресурс тие немаат никаков развој, тие не можат да одат напред, нивните компании не можат да се развиваат. И затоа јас во тие наши обиди во центарот за кариера се учевме со тој проблем. Јас ќе пратам допис до сите студенти, понудата е 9000 денари. Еве студент. И сега дали би волонтирале за 9000? За 9000 мислам дека посебно од техничките факултети, која што кажа професорот, таму од никој факултет се 9000. мислам За 9000 зборува. не, тоа не е. Рисовски, што би смениле вие? Вие сте студент, собранието е, кај вас ги слушате колегите, се дружите со колегите, знаете. Што е тоа што најмногу ви пречи и што прво би го смениле и што е тоа што би го задржале затоа што функционира? Значи, овака, да почнеме од тоа што ви смениле многу полесно. Мислам дека најголемиот проблем е, еве, дури да кажеме, нели, сите услови се најлоши, се е најлошо. Моментот е дека пак на крајот на денот, кога што гледате, јас сум тука, имаме многу мои другари што пак останале. Не иде толку лошо. Да. Ние од не е до толку лошо сакаме да го направиме во супер или барем добро. И сега тој момент е дека ние колку и да се трудиме и да се мачиме, моментот е дека не вклучуваат, како што спомнав и претходно, само не слушаат и таму завршува. Ако не вклучат и не се свесни дека дури некои студенти во развивањето на сите процеси во универзитетот, пример, сега не вклучија и центарот на кариера почна да функционира, мислам, многу убаво направивме и многу настани, многу работилници. Значи во креирање на политики, тоа во сите креирање, да, така. Во тој дел ако не вклучат, мислам дека ќе се чувствуваат дека ја прават промената, што е најбитно и ќе имаат барем надеж, ако не нели. Може ќе ја направат. Да, сигурен сум дека ќе направат. Така? Да. Останува за крај господине Ацевски, овој извештај е само еден од многуте извештаи. Исцрпни, детални информации кои што ни користат и на нас како медиуми, некојаш и на обвинителството, во зависност од тоа што сте детектирале. Сега го објавивте годишниот извештај. Што има во него? Ќе видиме ли таму нешто интересно што ќе не потресе или?
Па добро, има многу утврдени состојби. Јас пред себе сакам да искажам благодарност на сите вработени во Државниот завод за ревизија за нивната пожртвуваност и за нивниот професионален однос во работата и секако на надлежното Министерство за финансии кој што возможи соодветно финансирање на активностите на Државниот завод за ревизија и секако на она што значи меѓународните организации и донатори кои што возможија повеќе средства за работа на Државниот завод за ревизија од една страна и експертите кои што ги ангажиравме од друга страна, бидејќи овие конечни ревизорски извештаи пред се ревизијата на успешност во суштина се темелат на користење на експерти од повеќе области кои што даваат додадена вредност на самите конечни ревизорски извештаи. Меѓутоа, поаѓајќи од Интоса и принципите 5.12 додадена вредност од работата на врховните ревизорски институции и разлика во живењето на граѓаните, ние имаме утврдено повеќе индикатори за квалитетот или оно што значи додадена вредност од работењето на Државниот завод за ревизија. И ако може да забележите првите 7 страни од годишниот извештај кој што на наше задоволство на 27 јуни го предадовме на председателот на собранието, господинот Африм Гаши, и верувам дека ќе биде ставено разгледување на соодветната комисија за финансирање и буџет и во наредниот период на пленарна седница на собранието. Меѓутоа може да забележиме не за жал лоши состојби кои што се однесуваат на износот на утврдени помалку платени, помалку пресметани јавни давачки во буџетот на државата кој што изнесува 5 милиарди денари и износот на помалку уплатени или неуплатени средства во буџетите на општините околу 3 милиарди и 640 или сето тоа заедно соберено изнесува 140 милиони евра. Потоа имаме високо износ од 1 милиарда на незаконско користење на средствата. Имаме високо износ 1 милиарда незаконско користење на државни средства. 3 милиарди 844 милиона неправилности во трудување на доделувањето на договорите за јавни набавки. Потоа може да видиме помалку пресметани даноци на добивка, потоа изгубен износ на грантови, каде што исто така колку имаме изгубено грантови? Па мислам дека вредност само малку да професор, вие знаете зашто се грантови, претпоставувам? Мислам дека се 5 милиарди 102 милиона 327 илјади денари и она што исто така заслужува посебно внимание е износот на пресметани и платени провизии и споредни трошоци за неповлечени кредити и заеми, тоа е 1 милиарда 812 милиона денари, кои што во суштина за жал укажува начинот на управување со инвестиционите проекти во нашата држава или во суштина го кажува незнаењето на вработените во тие инвестициони проекти каде што во суштина сме добиле одреден заем, сме добиле одреден кредит, а за жал не сме го искористиле кредит и секако дека меѓународниот донатор во суштина наплатил соодветна провизија за неискористените заеми. Има и многу други информации каде што во делот оно што значи за видовите на целите за одржив развој кои што биле предмет на ревизија. Има податоци за вкупниот офат на приходите, расходите, за бројот на ревизорските извештаи, за преземените мерки и секако даваме отслика за транспарентноста на работењето на Државниот завод за ревизија, каде што во суштина ја покажува нашата заложба бидејќи во текот на 2022 година од страна на Институтот за европски политики и Државниот завод за ревизија е прогласена како најтранспарентна институција. Во текот на 2023 година од страна на Transparency International во националната система за интегритет Државниот завод за ревизија е прогласен како најдобра институција од 15 столба. Добро, тоа и повеќето мои колеги ќе го кажат, верувајте. Така да, тоа е. Многу работа ни отварате некогаш со овие извештаи. Па добро, тоа е начинот. Јас благодарам и вам и на сите останати колеги од сега би било убаво само да ги читаат, затоа што колку што знам и каква е процедура во собрание, треба да ги читаат. Се надевам. Не треба. По процедура мора да ги читаат, но тоа доцни понекогаш. Еве ви го примерот со онкологија, 2 април беше, или така на почеток на април беше, ја го читав во октомвриот кога почна се, инаку можеби до сега немаше. Но како е да имаме резултати? Има резултати. Во секој случај ви благодарам за работата, ви благодарам за присуството, се надевам дека Александар, се надевам дека ќе те задржиме тука. Секако се надевам ја дека ќе останам. Нема да има еден човек помалку. Професоре Дуев, се надевам дека ќе имате повеќе студенти, нови програми, дека МОН ќе мрдне од мртва точка, ќе се консултира со вас, ќе побара ваше мислење и ќе застане зад вас, да не биде
да не биде товарот да не паѓа на деканите и на ректорот за високото образование, туку да биде како што треба да биде. Почитувани, ви благодарам на вниманието и останете на програмата на телевизија Телма.